Продолжува трансферот на членови од ВМРО-ДПМНЕ во Обединети за Македонија, тврди партијата на Љубе Бошковски. Владеачката партија ги загуби основните принципи и вредности на ВМРО, затоа народот бара спас во Обединети, рече лидерот на партијата. Членството на ВМРО-ДПМНЕ масовно преминува во Обединети за Македонија. Само денеска 700 членови ја напуштиле владеачката партија. Ова денеска во Прилеп го истакна претседателот на Обединети Љубе Бошковски, кој рече дека за само десетина денови во оваа партија преминале над 3100 членови. Според него, ДПМНЕ ја изгубила основната идеологија на партијата. Оваа гарнитура, предводена од господинот Груевски, нема ниту една допирна точка со идеологијата на ВМРО, со идеологијата на ВМРО-ДПМНЕ, со она возобновена идеологија која ние, оснивачите на ВМРО-ДПМНЕ, 90-тите години ја воспоставивме во Република Македонија. Гледаме дека денеска во државата е инсталирано едноумието, со инсталацијата на едноумието во државата се инсталира и е инсталиран тоталитаризмот. Во Обединети премина и советничката од општина Кривогаштани Александра Ѓореска. Таа и останатите членови рекоа дека го напуштиле ВМРО-ДПМНЕ поради диктаторскиот однос. Во нашата општина се соочуваме со сериозни проблеми од елементарна природа, значи потреба за нивно решавање, за кои што проблеми, како што се, нели, водоводот, канализација и така натаму, општината, локалната власт, нити пак централната власт немаат воопшто никаков слух. Значи, живееме во едно недемократско, во едно дискриминаторско општество, на кое што мора да се стави крај. Од Обединети за Македонија го повторија нивното барање за организирање на предвремени избори.